Работата на Делчевското здружение на пензионерите на отчет пред членството. На годишното собрание најмногу интерес предизвика исплаќањето на парите од Солидарниот фонд за починати пензионери. Моментално од 1.1. па до 31.12.2016 има умрено 140 редовни пензионери и 12 наследни, или 152 пензионери. За нив од страна на средствата од Солидарниот фонд се исплатени 1 120 000. Делчевските пензионери минатата година прокнижиле големи успеси на спортските игри. Ланската година беме ние домаќини на спортските, заедно со претседател. Дадоа најдобра пофалница, по награда освоиме 13 медала, од кои осум златни, не, четири златни и осум сребрени. Посебно пехар, како најдобар стрелец во пикадо на цела Република Македонија. Инаку, делчевските пензионери веќе се подготвуваат за настапи на ревиалниот фолклорен фестивал во Кочани, но и за регионалните спортски игри, кои е најавено дека ќе се одржат во Пехчево.